Секоја година организираме изложба на студенти, значи годишна изложба која што е традиција, инаку овде се презентира значи се она што е од областа на уметноста на Универзитетот Гоце Делчев. Значи тука учествуваат студенти од три факултети. Тоа е Ликовната академија, Факултетот за природни и технички науки, односно Институтот за архитектура и дизайн, дизайн на интериер и мебел, Технолошкиот факултет со катедрата за мода и текстил. Така да сите трудови кои што се најзначајни, секако дека тоа е голем обем на трудови, ние не можеме сите да ги презентираме, меѓутоа напредна селекција каде што прикажуваме разновидноста на присуството на уметноста во на нашиот универзитет. Се надевам дека тоа ќе побуди интерес и во градот, а и секако кај и оние идни студенти кои што треба да се запишат и кои што можат да видат како тоа практично студентите се изразуваат со сета своја креативност и на кој начин можат да се пронајдат себе си за да се запишат на Универзитетот Гоце Делчев, кој што нуди доста програми и со кој што секој оној кој што има афинитет кон уметноста може да се пронајде себе си.